Почитувани граѓани, почитувани новинари. Растот на платите продолжува. Се повеќе пари завршуваат кај граѓаните. Зголемени се платите за 5% за вработените во образованието, градинките, културата, одбраната, полицијата, јавниот сектор, а дури за 10% се зголемени платите на лекарите специјалисти. Со зголемувањето на минималната плата на 12.000 денари, која важи за сите стопански гранки, 90.000 работници, наши сограѓани, добиваат повисоки плати. Од месец април, со законското усогласување, минималната плата е зголемена и сега изнесува 12.507 денари. Она што е многу важно, започнат е процес за ново покачување на минималната плата на 13.000 денари и зголемување на социјалната помош од над 300%. Со економските мерки и отворената спирала за раст на платите, просечната плата во февруари оваа година изнесува 24.192 денари, што е за 4,5% повеќе во споредба со истиот месец од 2018 година. Почитувани граѓани, зголемувањето на платите продолжува. Очекувано е просечната плата до крајот на 2020 година да изнесува 30.000 денари или 500 евра. Покрај платите растат и пензиите. Просечната пензија од 2017 година до денес пораснала за 826 денари. Растот на пензиите продолжува согласно законските усогласувања. Зборот е збор. Се повеќе пари завршуваат кај граѓаните. Почитувани, економските реформи и напредокот на државата во евроинтеграциите ја стабилизираа економијата и отвараат нови можности за засилен економски раст и развој. Како одговорна партија, остануваме посветени на спроведување на мерките што обезбедуваат повисоки плати, подобро и подобро платени работни места, повисок животен стандард за сите граѓани на Република Северна Македонија. Ви благодарам.